Судбини. Леле, што несрекно сум јас. Од едно шише плачење се слуша. Каде и да бидам, мене е секој час, по некој ме фаќа за гуша. А што би рекло, праша клинот, како мене тебе да ти прават? Мислиш дека многу ми е фино, цел живот да ме удираат по глава?